Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија У2 во него ке гледате. Со механизација се работи на санирање на состојбата со дивата депонија кај Струга. Протести во Боровец. Жителите од Лабуништа, Јабланица и Боровец го кренаа својот глас против отварањето на новиот рудник. Промоција на Балканот како заедничка туристички бренд во Охрид се одржува голема меѓународна конференција за туризам. Поголем дел од граѓаните не ги поддржуваат верските групи. Охрид домакин на Камping Фан 2017. Утре во Струга годишен концерт на Кут Илинден. Ова се само дел од настаните кои што ги обработувавме. Започнуваме со она што беше најактуелно деновиве, а тоа е дивата депонија во Струга. Во Струга од синеќа се превземаат активности за гаснење на пожарот во депонијата. Се работи со сета расположлива механизација и се очекува за кусо време да се стават работите во некаков ред. Активностите се во координација на централната и локалната власт. Со механизација на приватни компании и јавни предпријатија, интензивно се работи на санирање на состојбата со дивата депонија кај Струга. Вршителот на должноста градоначалник на Струга Мустафа Забзун, кој денеска изврши увид на активностите, очекува за кусо време да се стават работите во некаков ред. Пожарот е локализиран и сами гледате минимални пламени делови може да се видат низ депонијата. Чадот се разбира дека тука е уште, меѓутоа се работи интензивно со полна механизација и очекуваме за кратко време да се санират состојбата со депонијата. Според Забзун, во следната фаза ќе следи поставување хумус врз локацијата и озеленување на депонијата. Како општина, депонијата ќе ја конзервираме, а отпадот потоа ќе се одлага на друго место подалеку од градот, рече тој. Понатаму оди со тампонирање на целата депонија. По тампонирањето на депонијата, следната фаза е ставање на хумус и се надевам дека за известно време ќе видиме и зеленило на депонијата. Затоа што ова депонија ќе ја конзервираме како општина и ќе најдиме начин каде да се трансферират понатамошно сметот од општина Струга. Увид во решавањето на проблемот и активностите за целосно расчистување на депонијата денеска изврши и министрите без ресор Зоран Шапурик и Рамиз Мерко. Двајцата истакнаа дека конечното решение за проблемот со одлагањето и третманот на отпад од Струга и околината ќе се бара во изградба на регионална депонија, чија изградба би се реализирала во соработка со приватни инвеститори или пак преку обезбедување средства од предпристапните фондови на Европската унија. Со министерот Шапурик ќе дадеме извештај за сработеното, ќе кажеме и за другото што треба да се каже, и ја мислам дека владата најсериозно тврдам дека ќе се посвети на вакви елементарни, да речем, непогоди. Во овој регион, конкретно, колку што сум јас досега за овие неколку два дена запознат, во напредна фаза е студијата и постои одредена локација, сега треба да се изнаде начин како да се изгради. Се разбира, морам да ви кажам, значи владата помага, бидејќи депониите, овие комунални депонии се надлежност на општините. Значи ние помагаме ради ваква актуелност. Е сега, самите општини од тој регион со помош на одредени министерства треба да изнадат начин за решавање. Најверојатно можеби ќе биде концесија, можеби јавно приватно партнерство. Стружани кои изминатиот период организирани во повеќе граѓански иницијативи одржаа неколку протести за итно решавање на проблемот со дивата депонија лоцирана во непосредна близина на градот, се надеваат дека конечно ќе се реши долгогодишниот проблем. Проблемот со струшката депонија причина за нови меѓусебни обвинувања помеѓу ВМРО, ДПМН и СДСМ. Двете партии со различен став за тоа кој е крив за проблемот што во моментов и се случува на Струга. Тука се случува еколошка бомба. Од цела врада, премиер Зоран Заев, 26 министри, страмота е да не можат да угаснат еден пожар кој што трае од 16 април оваа година и труе 100.000 граѓани од три општини. Зоран Заев и Шекеринска, која токму овде ги обедуваше граѓаните дека ќе дошол живот, секаде и никаде ги нема и не мрднуваат со малиот прст. Тука веќе не се работи за политика. Тука веќе се работи за човечки животи. Според стручните лица, се работи за штетен отпад, кој кога гори, ослободува токсични гасови и пари, како што се јаглероден моноксид, јаглероден диоксид, фурани, диоксини, тешки метали, ароматични јаглеводороди и друго. Во опасност е здравјето на граѓаните, но и се загрозува туризмот
и директно се чепка во приходите на граѓаните. Апелираме на брз одговор, но и трајно решавање и дислокација на депонијата. Мора активизам не само на локалната самоуправа, туку и на целата влада. Во комуникација и координација помеѓу премиерот Заев, министерот Сугаревски и градоначалникот на општина Струга Забзун, во текот на ноќта, утринските часови, во текот на денешниот ден и се додека целосно не се санира проблемот со депонијата во Струга, ќе се работи на ова место. Во иднина ќе бараме начин за долгорочно решавање на долгогодишниот проблем на Стружани со оваа депонија. Има неколку опции, ќе разгледаме која е најдобрата и стручни лица, еколози, инженери ќе донесат конечно решение како тоа треба да се реши. Охрид е новиве домакин на втората регионална конференција на Балканската асоцијација на Сдруженијата на хотелиери БАХ. Стотина представници на државни институции од повеќе земји задолжени за развој на туризмот, хотелиери и туроператори ке разговараат за промовирање на регионот како туристичка дестинација. За Балканот да се промовира како регионален туристички бренд потребна е долгорочна стратегија. Главна препрека за да се оствари тоа е дискконтинуитетот во активностите што секоја државите во регионот ги презема за развој на туризмот. За да се изведе проектот на брендирање, потребно е целото општество и целата администрација да функционира на долг рок, бидејќи тој процес трае од 5 до 20 години. Поради брзите политички промени во земјите од регионот и наметнувањето на нови стратегии за развој на туризмот, со секоја промена на власта не постои континуитет од тој тип. Хотелиерите велат дека напорно работат на тој план и очекува наскоро Балканот да стане дестинација без бариери, со слободен проток на луѓе, заеднички програми и со очекување на позитивни економски резултати. Повеќе тие балкански тури се познати, еве да спомнеме неколку од нив, што може да приметиме во последно време, нели како држави како Јапонија, Кина, Кореја и така натаму. Се надеваме дека од оваа конференција сега ќе произлезат квалитетни заклучоци кои ќе може стопанството да ги примени, ќе ги проследи до државните и локалните институции, кои се надеваме дека ќе дадат поддршка во реализацијата на сето ова замисленото и можноста да профункционира Балканот туристички без граници. Во рамките на конференцијата, утре во албанскиот град Поградец се очекува да се подпише протокол за соработка помеѓу ресорните министерства на Македонија и Албанија. Поголем дел од граѓаните не поддржуваат постоење на повеќе верски групи. Велат дека имале искуство со припадници на некоја верска група кои што сакале да се приклучат во истата, но не ја поддржуваат нивната идеологија. Сведоци сме на се поголемиот број верски заедници кои секојдневно се обидуваат да го прошират својот круг на верници, но колку сакаме да бидеме дел од нив и колку и дали ги поддржуваме нивните идеи. Ги запрашавме нашите сограѓани какво е нивното мислење за постоењето на истите. Не сум упатен латна во тие работи. Но во верција да, ама не сум се заинтересирал. Ние имаме своја вера, ние христијани сме, не за друга вера не интересирали. Мислам, не сме разговарале со тие, што, која е нивната идеја или не. Тие нудат книги, мислам... дека човекот и лавот ќе бидат заеднички, ќе спијат заедно. Идеи. Немам некоја мислење за нив. Да ви кажем право, немам. Не ги знам баш добро што, на што верува, со што се. Затоа немам некакво мислење. Јас сум голем противник на верски заедници, верски исповеди и тие работи. Целосно. Тоа само ги разединува луѓето и дели. Према тоа, све ми е дори чудно. Јас сум православна вера и многу сум против тие секти и поделби што се одржавава. Многу сум против и би требало да се донеси некој закон да се забранат. Јас кога би била на власт, би ги укинала сите секти. Би требало да има една вера, ние сме Македонија, православна вера, се тежнееме кон православието. И таа е една вера која треба да се почитува. Секое делење не е пожелно. Се делиме на парчиња, а то не е добро. Во однос на тоа дали познаваат некој кој е припадник на некоја верска заедница, нашите сограѓани велат дека знаат дел од нивните членови, но имале контакт со дел од нив за зачленување во заедниците. Ако е блиску до нив и прифаќа нешто,
некој не прифаќа, зависи од човекот каков е. Секој има своје мислење, своје верување. Тие носат книги, убедувања прават. За чудо. Помош праќат, алишта, некои такви работи. За чудо многу интелектуалци имат во овие, нарочито Јехови сведоци. Ја се чуда кога излагаат овде, какви интелектуалци има тука. Тие се многу напасни, имам искуство со, поготово да ќе ги нагласам неколку секти што се во градов, многу се напасни и покушавали кај мене да влијаат, да ме вербоваат, да се зачленам, ама јас имам цврст став, кај мене е православието на прво место и православна ќе си останам. Мене ве чуди, јас мигам, шо го губите времето, тие деца, млади, развиеш ли, како моите денеска да се ориентирате на ваква работа, променати до терен, стојат по цели денот, стојат, шо е работата, слики Исус и ова и она, кој Исус. Приказкава е многу прозирна, прекумира. Инаку со Уставот на Република Македонија, како и со Законот за верски заедници, донесен од страна на Републичката комисија за односи со верските заедници, при владата на Република Македонија, забранета е дискриминација на религиозните заедници и тие, како и нивните членови или следбеници, ги уживаат истите права и обврски, како и останатите граѓани на Република Македонија, кои се или не се верници. Охриде домаки на Camping Fun 2017, децата ќе имат можност да се дружат 5 дена. Во програмата е вклучена посета на стариот дел на градот и можност за игра во природа на копно и во вода. Camping Fun 2017 ќе се одржува по четврти пат со 120 учесници од цела Македонија. Кампингот ќе трае 5 дена со активности на вода и копно, а домаки не Охрид. Но овој камп активностите се претежно забавен карактер, бидејќи извениците веќе завршува школската година и сакаме да правиме нешто што ќе ги опушти од таа цела школска година. Сите активности се направени во вода, игри на спретност, игри на логика, игри на меморија. Пред се сакаме децата да се дружат, да стекнат нови искуства, пријателства и пред се овие кампови да се одржуваат се повеќе и повеќе на многу други места низ Македонија. Идејата за кампот дошла од многуте кампови организирани за ориентација и сигнализација, па одредот решил да направи нешто поразлично, а тоа е овој камп исклучиво со забавни активности. Децата ќе научат пред се како да се грижат самите за себе, како да постигнат добри резултати, како да работат тимски и како да победат, односно да стекнат нови пријателства. Целта на овој проект е децата да се опуштат и да уживаат во тоа што им го нуди природата. Акцент се става на дружењето и игрите во природа, бидејќи сите сме свесни за зависноста на децата од технологијата и интернетот. На 17. јуни, со почеток во 20 часот, Културно-уметничкото друштво Илинден ќе одржи годишен концерт во големата сала на Центарот за култура Браќа Миладиновци во Острога. По 34. пат традиционално културно-уметничкото друштво Илинден ќе го одржи својот годишен концерт. Љупчо Милошевски, кореограф во Илинден, истакна дека со своите 250 членови, поделени во 7 групи според возраста, ќе представат еден мал дел од пребогатата македонска народна игра и песна. Нашиот годишен концерт е на 17. јуни, со почеток во 20 часот во Центарот за култура Браќа Миладиновци во Струга. Подготовките се веќе при крај, програмата е изготвена. Играорците се сите спремни, па можеме да стартоваме набрзо. Културно-уметничкото друштво Илинден е формирано на 6. април 1983 година и од тогаш е започната ова традиција на организирање на годишни концерти, каде што на годишниот концерт се представуваат сите групи на друштвото и сите членови. Никол Шестојанчевски, раководител на оркестарот, истакна дека годинава ќе биде збогатена програмата и со вокална изведба. И за овој концерт паралелно покрај, како што спомнавте, и ние учествуваме на самите проби со подготовка на музичкиот дел. Претежно за овој концерт се одбрани значи изведби од нашата земја, значи како што и самиот фолклор налага. Значи кои се тие во согласно со програмата предвидена за овој концерт, како и секоја година и оваа година е направена една известна програма, во која што ќе имаме покрај музички изведби, ќе имаме и соло пеење, односно вокални изведби, и тоа хорски како и поединечни. По концертот следува 15-дневната концертна турнеја со целовечерни концерти низ Хрватска, Босна и Херцеговина, додаваат од друштвото.
масовен протест на жителите од Лабуништа, Боровец и Јабланица. Еве веќе од режија покажа дека прилогот кој што го најавивме пред малку за масовниот протест е веќе подготвен режија доколку сме во можност да го погледнеме. Масовен протест на жителите од Лабуништа, Боровец и Јабланица против отворање на новиот рудник на просторот кај селото Боровец. Протестот беше организиран само иницијативно од мештаните. Нивната порака беше едногласна: немаме резервни домови и резервна природа, резервни жители, не го даваме нашето тло да се уништува. Сакаме здрави потомци и деца. Огромни се штетите кои ќе ги предизвика отворањето на новиот рудник. Сакаме здрава и чиста околина. Ние како еколошко друштво рековме ќе се бориме стално за доброто на народот, за зеленилата и тана. Знаеме што носи природата. Заклучоците од денешниот протест се број 1. Ќе бараме од општина Струга, ако воопшто според она што кажува дека не се измешан во било која концесија, односно доделување тие концесии, на било кој начин јавно или преку медиуми да се изјаснат дека не се измешани. Под број 2, Аде Илинден, му се наложува, да не речем му се дава ултиматум, во рок 24 часа да се ги повлече машините што ги има на терен, доколку не би ги повлече, после тие 24 сати не даваме гаранција што би со нив. А во рок од месец дена да прекине со сите активности на терен. Број 3, апел до Министерствата за животна средина и економија, да си пратат свои овластени службени лица, инспектори, педејќи тие на терен никогаш не дошле да се да виде што е нови дел, туку тие дозволи наводом, што се мислам дека се нелегални, не се регуларни, се издават од канцеларија, би било добро да пратат свои луѓе, да мерат што е и како е, прибидејќи овде место дошт, паѓа кал. И под број 4, Министерството за здравство. Би барале од нив да направит една, како да ја наречам сега, едно истражување пред 20 години, како беше овја народ, со кои болести се среќаваше и какви се денешните болести, односно модерните болести, типо на карцином, а посебно белодробното заболување, кое све би се чини дека е само последица на овие каменоломи. Да се побара извештај од јавните здравствени институции во нашиот регион. Денес одржавме мирен протест во името на селаните од село Боровец и Лабуништа. И сакам да ги искажам нашите револти. Фирмата Илинден Струга, која има добиено тендер за каменолом од планината Јабланица, во место викано Стрижак, од каде се снабдуваат со вода, од каде граѓаните се снабдуваат со вода, над 12.000 жители. Барам во рок од 24 часа фирмата Илинден да ги повлече механизмите, машините одгоре, а воедно, ако не ги повлече, ќе преземаме на друг начин, правно и институционално. Барам од министерот за транспорт и брски и екологија подхитно да ја повлече ова одлука за тендер на каменолом. Бараме во селото Лабуништа, Боровец, има над 5 каменоломи. Мора сите да се спречат поради загаденост на воздухот и друго. Барам од сите политички партии да се вклучат на нашите барања, а воедно и општина Струга. Загрижените жители од овие три струшки села испратија порака до неколку министерства и побараа да ја проценат штетата која може да ја предизвика рудникот. Тие додаваат дека ова е само почеток и дека протестот ќе продолжи, па ако е потребно ќе се блокира и градот Струга. Организатори на протестот беа Местна заедница Лабуништа, Местна заедница Боровец, ЗЕП Натура Лаб Лабуништа. Пред вестите од спортот, една убава вест која што во недела ќе ни ја приредат нашите сограѓани Жанко Заш Голабовски и Мишко Танески. Зашто станува збор од прилогот кој што следува? Планински маратон пеш по Галичица на Жанко Заш Голабовски и Мишко Танески. Нивниот подвиг од Охрид до Магаро и назад ќе се одржи во недела на 18 јуни по неколку месечни подготовки. Голабовски и Танески ќе одат пеш по Галичица, последнава патека долга 50 километри. Охрид, Велестово, Черешнана, Студино, врв Бугарска Чука и врв Лековски Гној, пошто ќе следува спуст до превојот Галичица и искачување на врвот Магаро. Мишко Танески на 2245 метри
Високиот врв ќе го прослави својот 46-ти роденден, а Голабовски 30 години од матура. По кратка пауза ќе започне враќањето назад со спуст до превод Баба, искачување на Лековски гној, потоа кон Бугарска Чука, Студино, Велестово, Охрид. Целта на акцијата е да ги раздвижиме луѓето од сите возрасти да избегаат од урбаната џунгла и да бидат дел од природата. Вакви акции и слични планирања се планирани и во иднина за разни целни групи, логорувања, екопатрули, поддршка на лица со хендикепи и слично. Во акцијата учествуваат и планинари и влюбеници во природата од ЗШ Авантура, многу индивидуалци, а кон акцијата ќе се приклучат и планинари од Ресени и цела Македонија, кои што ќе бидат дел од настанот Тур де Галичица, кои што го организираат членовите на клубот Преспа Байк, кои што ќе поминат Галичица со велосипеди. За сите планинари кои што сакаат да се искачат на Магарот, тргнувањето е во 8 часот од Преслап од Галичица, од куќата на Црвениот крст. Од Дневникот на Одва почитувани следува временската прогноза. Прогнозата на метеоролозите е дека дош по Вардарието ќе дува засилен ветер од северен правец. Овој посвеж бран ќе услови температурите да опаднат за неколку степени. Првиот ден од викендот во Македонија ќе донесе променливо облачно време со повремени врнежи од дошт уште во предпладневните часови, особено во северните делови. Можна е и појава на ретки грмежи. И во недела се очекува ветровито и посвежо време со услови за послаби локални врнежи од дошт. Почитувани на регионалната телевизија Одва, го следевте првото издание на Дневникот. Ви благодариме за вниманието. Имајте пријатно попладне со програмата на Одва телевизија.